Дом го повикува ДИК за максимална ажурност и транспарентност за да се прочисти бирачкиот список за да може да се одржат избори на 5 јуни. Во таа насока, даваме свој придонес со пријавување на неколку скандалозни грешки забележани од граѓани широм Македонија. Ќе издвоиме само неколку најинтересни во Скопје и во Пробиштип, за кои реагираа граѓаните, а што укажува дека непостојни лица се вградувани на постојни и непостојни адреси низ целата земја. Во општина Центар, на булевар Партизански одреди број 8, кула 26, пронајдени се 30 непознати лица, распоредени во сите станови. Граѓаните панично пријавуваат, шокирани дека имаат фантомски состанари, кои утре може да посегнат по правото да го делат нивниот имот, бидејќи поседуваат официјален документ за живеалиште на тие адреси. Во општина Пробиштип, граѓаните се изненадени дека според избирачкиот список на улица Кочо Рацин, соседи им се високи државни и локални функционери, кои всушност и не живеат таму, а сопственици се други лица. За овие неправилности е реагирано до Државната изборна комисија и ќе бидат доставени документите до таму.